Деченията и делот на наставниот кадар на Обштинското основно училиште Свети Климент Охридски оваа година во рамки на предвидената настава беа во најавена посета на кабинетот на градоначалникот Малешевски, каде покрај за неговиот личен ангажман како градоначалник може да се запознаат и со работата на останатите служби кои работат во состав на единицата на локалната самоуправа. Деченијата љубопитни како и секогаш прашува, а воедно и одговараа на она што веќе го научиле за самата работа на Обштината Делчево. Убаво е чувството да се биде градоначалник на Општина Делчево, меѓутоа уште поголема е одговорноста, бидејќи градоначалникот на Општина Делчево и советниците на општината кој ги избира? Кажете ми. И токму затоа, значи градоначалникот и советниците ги избираат граѓаните на непосредни избори и ние сме должни. Ние сме должни да работиме чесно, одговорно, посветено и сите предлози на граѓаните, нивните потреби, да ги решаваме во склоп на можностите на општината. Зашто во Делчево нема тениско игралиште? Зашто нема тениско игралиште? Значи, тениско игралиште ќе се гради наредната година веднаш до стадион, пред базентот. Значи таму определена локација за две тениски игралишта, кои што ќе се градат со средства од Агенцијата за млади и спорт на Република Македонија. Дали ви се допадна денешната посета во просториите на Општината Делчево? Да. Што е оно што најмногу ви се допадна? Епа, се. Што мислите, дали е интересна работата како градоначалник? Да. Ајде да ми кажеш како се видиш? Дијана. Дијана, ми кажеш што најмногу ти се допадна денес? По канцеларијата на градоначалникот. Тоа. Дали си задоволна од одговорите на самиот градоначалник? Да. Ваквата пракса за реализирање на оваа активност, според градоначалникот Малешевски, е честа, воедно и одлична можност, најмалите уште од мали нозе да се запознаат со начинот на функционирање на самата Општина Делчево. Значи во рамки на редовните активности на општината, нормално дека со локалните институции, односно институциите кои се под надлежност на општината, меѓу кои се и основните училишта, имаме редовна соработка, редовна комуникација. Ете денеска ги примивме учениците од трето одделение од двете основни училишта Ванчо Прке и Свети Климент Охридски со нивните наставници. Значи тоа е дел од нивната програма за оваа година, значи тие учат за градоначалникот, за советот на Општина Делчево, за сето она што го работи Општината Делчево и нејзините органи. Им објаснивме одредени работи околу функционирањето на советот, околу надлежностите, односно овластувањата на градоначалникот. Дечињата се задоволни и очекуваме значи оваа соработка да продолжи и понатаму. Според Милица Синадиновска, вработена во Обштинското основно училиште Свети Климент Охридски, интересот за ваквите посети кај самите дечиња е огромен, а впрочем тие тоа веќе го докажа и со големиот број на прашања кои што ги поставија на градскиот татко. Па ние повеќе пати имаме соработка со Обштината Делчево, со локалната самоуправа и со градоначалникот на Обштина Делчево. Имаме плодни соработки, убави соработки. Сега повод за нашата посета на локалната самоуправа е по предметот за познавање на околината работиме тема за нашата општина, мојот роден крај, па така дојдовме кај градоначалникот да ни објасни повеќе за нашиот роден крај, за работата на локалната самоуправа и ингеренциите кои што ги има градоначалникот на нашата општина, за што е одговорен, за што се грижи и што е направено досега. Бидејќи нашите ученици гледаат дека многу се направи за нашиот град во последно време и градоначалникот им образложи, им кажа што се е постигнато, колку население и број нашата општина, колку села има и така натаму. Многу прашања му беа поставени од страна на учениците и одговорени од страна на нашиот градоначалник. Да искористам оваа прилика јавно да му се заблагодарам на градоначалникот за гостопримството и за другите луѓе кои што ни овозможија таков прием. На крајот на посетата, како награда за нивната послушност, дечињата добија и скромни подароци, на кои како дел од училишниот прибор ке можат да ги пишуваат сите своји впечатоци од получасовниот престој во кабинетот на градскиот татко.